Врнежите од дожд кои последните денови го зафатија крајниот источен дел на државата, повторно предизвикаа одрони на магистралниот пат Кочани – Македонска Каменица – Делчево. Наносите од земја и камења на асфалтот го отежнуваат сообраќајот, поради што до возачите се апелира на зголемена внимателност и претпазливост. Дежурни екипи на Македонија Пат со неопходната механизација повторно се присутни на делницата со цел да се спречи целосна блокада на сообраќајот. Меѓутоа, сепак сѐ зависи од интензитетот на врнежите и самото земјиште кое е подложно на лизгање и создавање големи свлечишта. Токму ваквите проблеми кои се актуелизираат по секој пообилен дожд беше причина владата да пристапи кон реконструкција на трасата со соодветни интервенции на најкритичните места на кои се закануваат клизишта и одрони. Иако на одредени делници од патот веќе се работи интензивно, сепак големата ерозивност на земјиштето и обемните зафати за заштита со потпорни ѕидови и други градежни зафати долж патот ќе бараат подолг период на работа.